сите оние кои што биле добри градоначалници, кои што граѓаните на кои што им служеле ќе ги потврдат нивните резултати, секако имат најголеми шанси да бидат повторно кандидирани. Секаде каде што не се задоволни граѓаните од резултатите, секако се очекува да има нови кандидати. Така да, ние ќе излеземе со најдобрите можни кандидати. Лично јас имам свои ставови, многу често ги кажувам во јавноста. Она што можам да кажам во моментот, еве лично, како председател на Социјалдемократскиот сојуз, ќе застанам зад неколку кандидати, заради тоа што имам и свој личен впечаток, која што не значи дека ќе биде и конечна одлука, заради тоа што имаме јасни статутарни определби како тоа се прави, но сум исклучително задоволен од градоначалникот на Валандово, на Богданци, на Дојран, на Демир Капија, на Конче, на Кочани, на Штип, новиот градоначалник со неговиот старт, на Старонагоричани, на Крушево, на Маврово Ростуше, Демир Капија, се надевам неја испуштив, и сигурно има и други општини, но тоа е само мој личен став. Ова го кажувам за да ги охрабрам да продолжат успешно да работат, но и да испратам порака до сите други да си ги завршат своите програмски ветувања кои што им се дадени. Нормално постапките траат и ќе почнат во Социјалдемократскиот сојуз некаде мај-јуни за делот на селекцијата на кандидатите и тогаш секако конечните одлуки ќе ги носат органите и телата на Социјалдемократскиот сојуз за оние кандидати кои што ќе бидат од СДСМ, а секако на крајот одлуката е конечна на неговата светост, народот наш.